УЈП ја блокирала сметката на медија Print Македонија, а истражителскиот тим на специјалното јавно обвинителство ги зедоа книгите поврзани со транзакциските сметки во компанијата, вели за 24 анализа првиот човек во МПМ Срѓан Керим. Што бараат сега? Со кого разговараат таму? Они ги бараат тие работи што нив ги интересираат, тоа се книгите. Ги добијат сите врзано за тие трансакции кои нив ги интересирале, са и ние тоа нормално, како што прилега, ги доставуваме и ги доставиме. И тоа е тоа. За големи суми станува збор во тие трансакции или? Не верувам. Специјалното јавно обвинителство во Медија Принт испратиле двајца финансиски истражители за да ги испитуваат документите. Дознава телевизија 24. Според нашите извори, тие во два наврати ги зеле потребните податоци од МПМ. Неофицијално се испитуваат трансакциите за фаршиското рекламирање во весниците. Од обвинителството на Катица Јанева не коментираат, повикувајќи се на предистражна постапка, но велат има соработка. Истражувањето на СИО во МПМ кореспондира со штрајкот на новинарите од трите вестници, Дневник, Утрински вестник и Вест. СИО во Медија Принт влезе една недела пред штрајкот и дента кога се официализираше. Новинарите веќе три недели штрајкуваат поради неисплатените плати, од синдикатот велат дека засега немаат нови одлуки. Срѓан Керим во интервјуто не сакаше да прецизира кога ќе биде исплатена јануарската плата, но на синдикалните представници им ветил дека тоа ќе биде утре, објаснувајќи дека МПМ има финансиски проблеми. Керим сега единствениот собственик на вестниците, откако Јордан Камчев, Сурка Холдинг и Јана Станисавлева со фирмата Internet Investment Group се повлека од графички центар, фирмата собственик на МПМ. Да не е МПМ на продажба, прашувам. Вие сте заинтересирани да го купите или шо? Па не знам, одговорете ми па ќе ви кажам. Не, па ако сте заинтересирани да го купите, дојдете па ќе разговараме. Иначе вака да разговараме у студио. Дали може би јас сум, може би некој потенцијален странски инвеститор кој што доаѓа да потрошава, ова ќе сака да ги купи. Па ако имате некој, вие јавите му, па можеме да разговараме, али не се у студио. Според документите, издавачство Телеграф го поседува графички центар, собственикот на МПМ, а Медија Принт Македонија е собственик на Телеграф.